Од 13 до 17 август Виница ќе биде градот домаќин на Балканскиот одбојкарски шампионат за младинци. Општина Виница и Одбојкарската федерација на Македонија се погрижија изминатите денови да се направи една добра организација на овој турнир и еве да ја искористам можноста, една отворена покана до сите заинтересирани да дојдат во Виница во овој период и да присуствуваат на овој спортски спектакл. На Балканското првенство учество ќе зедат седум земји, и тоа Македонија, Бугарија, Босна и Херцеговина, Србија, Романија, Турција и Грција. На повикот на селекторот на македонската репрезентација Благој Тасев се огласија 13 репрезентативци. Од досегашното залагање на репрезентативците сум презадоволен. Инаку, да кажеме околу натпреварите во групата, во групата сме со Бугарија и Босна и Херцеговина. Мислам, една доста јака група, каде, ајде не, да не кажам, да не преодицирам, али фаворити е Бугарија, но ние не се предаваме, мораме да бидеме оптимисти и оптимисти сме. Големото отворање на шампионатот е предвидено во среда со почеток во 19 часот и 30 минути. Стандардите и организацијата на овој шампионат ги подигнавме буквално на рамниште на организација на Европска лига. Ќе се поставува Тарафлекс, тоа е специјална подлога за одбојка, за прв пат на еден вакви шампионати ќе се постави таква една подлога. Ќе се води скаутинг, буквално оние сите стандарди што ги захтева една организација на Европска лига. Нашата репрезентација првиот натпревар ќе го одигра во четврток со почеток во 19 часот и 30 минути против репрезентацијата на Босна и Херцеговина.